Со асфалтирање на улицата Ѓорче Петров, Кочани го заврши најголемиот инфраструктурен проект во општината, наречен Асфалт за 10 улици. Остануваат завршните работи, значи за недела дена, најповеќе две недели, да се комплетираат деловите околу приодите, околу контролите, проверките и така натаму, така да овој проект очекуваме да го прогласиме за завршен и да го продолжиме со остатокот од средствата за дополнителни улици за кои што ќе биде потребно дополнително распишување на тендер. Планот за нови асфалтирања веќе е направен. Во наредниот период веќе се вршат подготовките на улицата Асном во Оризари и на улицата Карпошово востание, значи две од трите улици кои што беа предвидени со средствата. Очекуваме дека кога ќе завршат целокупните пресметки, дека ќе имаме доволно средства за асфалтирање на двете улици. Со реализацијата на проектот се почна точно пред една година. Вкупно нов асфалт се постави во должина од 3,9 километри, а пари се обезбедија преку заем од Светска банка во висина од 61,5 милиони денари. Со рок за враќање на парите од 10 години, со 3 години грејс период и 1,5% годишна камата. Асфалтирањето на 10 улици беше еден од трите клучни проекти чија реализација почна минатата година. Останатите два се изградба на колектор и прочистителна станица за отпадни води, за што Швајцарија додели грант во висина од 21 милион швајцарски франци.